Високите температури што овој период ја зафатија земјава се идеални за зреење на грозјето, но негативно ќе влијаат врз градинарските култури и есенската сеидба, велат агрономите. Сонцето е добредојдено за зреење на грозјето, но експертите велат дека високите температури се штетни за десертните сорти на грозје Мишел, Палиер и Рибиер. Агрономите за таа цел укажуваат лозарите освен правилно да ги наводнуваат лозјата, треба да ги заштитат своите насади и од болеста пепелница. На грозјето во овој период пепелницата прави огромни зарази и брзо се шири. Доколку не биде заштитена, зрното ќе биде зафатено од мицелијата на габата за пепелница и ќе пукат самите зрна. Значи во овој период зборуваме за подосните сорти, бидејќи раните сорти веќе се презреање, нема време ради каренцата да бидат заштитени. Колку е заштитата толку, не би препорачувал да вршат заштита. Заштита може да вршат на покасните сорти на грозје, бидејќи има време да им помине каренцата, доколку не бидат заштитени, зрното ќе биде зафатено, рекоме, од габата и ќе биде испукано, како такво нема да биде добро ни за консумација, ни за преработки за раке и така натаму. Значи пепелницата се сузбива со фунгициди кои се за таа намена. Има повеќе препарати. Сега им препорачал да со скотакви препарати на база на сумпур, бидејќи тие површински зафатат и уништува мицелијата, не навлазува во зрното и при самото перење може да биде испрано. Освен на времена заштита на лозовите насади, овој период земјоделците треба да ги заштитат и овошните насади со модра слива и јаболка, бидејќи високите температури се причина за појава на монилија кај овие култури, велат тие. Значи против црвјакот може да се стави фолијарно ѓубре и фунгицид против монилија фрутигена. На пократко да го објасниме да им биде на луѓето по-прецизно, слепување на сливите. Доколку не биде заштитено, сливите може да бидат 70, 80 па и до 90% уништени, слепени, така да тие неќе да може да бидат ни за продажба, ни за раќа. Не може да бидат за понатамошна употреба. Годинава земјоделците ќе имаат подобар квалитет и приноси на овошје од минатата година, бидејќи навреме извршија заштита на лозјата и немаше болести, завршија агрономите.